На годинешниот традиционален натпревар за најдобри општествено одговорни практики, што по 12-ти пат го организира Министерството за економија и Координативното тело за општествена одговорност на претпријатија, Рудникот Саса беше награден за најдобра општествено одговорна практика за реализација на својата долгогодишна платформа за поддршка на заедницата. Рудник Саса за прв пат учествува на овој национален конкурс, и тоа во категоријата Вложување во заедницата, во која секоја година се натпреваруваат најголем број компании. За добиеното признание, генералниот директор на Рудникот Саса, Олег Телној, изјави. Како компанија веруваме дека општествената одговорност е сршта на сите наши активности и нераскинлив дел од секој сегмент на нашето работење. Сакаме да ги разбереме потребите на граѓаните и да ги насочиме средствата кон долгорочно одржливи проекти кои навистина ќе бидат од полза за жителите на општина Македонска Каменица и пошироката заедница. Ова признание не прави горди и особено среќни што заедницата во која делуваме и сите засегнати страни ги препознаваат и чувствуваат нашата посветеност и континуирани вложувања. Општествено одговорните активности на Рудник Саса се насочени во неколку приоритетни сегменти, како благосостојба и социјална сигурност на вработените во рудникот, заштита на здравјето и безбедноста на вработените, изведувачите и посетителите на рудникот, како и заштита на животната средина. Дополнително, Рудник Саса секоја година вложува и значајни финансиски средства за реализација на голем број активности во образованието, спортот, здравствената и социјалната заштита, културата, инфраструктурата, животната средина и други, со кои се овозможува унапредување на квалитетот на животот во локалната заедница. Се надевам дека преку континуирана соработка и партнерство со институциите и претставниците на заедницата, заедно ќе обезбедиме услови за понатамошен развој на Рудникот Саса. Со тоа ќе се создадат дополнителни можности за зголемување на нашата постојана поддршка и придонес кон општествениот развој и просперитет на македонските граѓани. Рудникот за олово и цинк Саса е најголем македонски рудник со подземно ископување. Од ноември 2017 година Рудник Саса е дел од Централ Азија Металс, компанија специјализирана за развој на рударството со седиште во Лондон. Со купувањето на Рудникот Саса од претходните сопственици, Централ Азија Металс започна со реализација на инвестициски циклус кој треба да обезбеди одржлив развој на рудникот преку вложувања во современата технологија и примена на меѓународни стандарди и практики во рударството.